Повеќе од земјени, отколку доделени концесии за експлоатација минатата година. Од Министерството за економија уверуваат дека ставаат ред во бизнисот со минерални суровини. По притисокот од Граѓанската алијанса Разбистри се и сериозните забелешки од Државниот завод за ревизија, зајакнаа контролните надзори дали се почитуваат преземените обврски. Лани се одземени 12 концесии, од кои 10 заради непочитување на договорот и 2 заради истек на важноста. Во исто време се доделени 8 концесии за експлоатација, како и дополнителни 7 за детални геолошки истражувања. Од тие 10 што се одземени има поради неплаќање на концесиски надоместоци, поради непочнување во рок, законски рок со работа, недоставување на геодетски елаборати, разни вакви причини за одземање на концесиите. Ако е земано поради неплаќање на концесиски надоместок, се одзима и потоа ние по службена должност ги сепак оние ќе ги плаќаат тие надоместоците, дали преку правобранителство, дали преку суд извршително, плаќањето ќе се изврши, а концесијата му се одзима. Во моментов во земјава се активни околу 350 концесии за минерални суровини. Токму неплаќањето на надоместоците, што резултира со помалку пари во буџетот, беше главната забелешка на Државниот ревизор. Од 2016 до 2020 година, наплатата била пониска за цели 33 милиони денари, додека 695 милиони денари били инкасирани со задоцнување и без да се наплати камата. Откако ревизорите нотирале дека нема ниту долгорочно стратешко планирање и институционална соработка, биле зајакнати и вонредните инспекцијски надзори. Од страна на Министерството за економија, побарани се од Државна инспекторија за техничка инспекција да се извршат 22 вонредни инспекцијски надзори, каде што оние ги имаат направено тие инспекцијски надзори и кај што е констатирано недостатоци, оние со решение ги задолжиле за да ги тргнат тие недостатоци при работењето. А од страна за Управа за јавни приходи е побарано на 43 вонредни инспекцијски надзори, од кои на 25 е констатирано неплаќање на концесиски надоместок или помалку платен концесиски надоместок и се задолжени да го платат истиот заедно со затезната камата. Министерството за економија досега завршило половина од предвидените 22 правилници кои што треба да ги допрецизираат правилата на игра и да ги подобрат состојбите во оваа сфера. Правилниците треба да ги опфатат сите аспекти и за работењето на концесионерот и за заштита на животната средина. Но тоа е само врвот на сантата мраз. Поради недостаток на пари и опрема, нема ефикасен контролен механизам. А и кога ќе се утврдат неправилности во некои надзори, не се прават секогаш контроли дали се тие отстранети. Тоа е само со екипирање и со зголемување на вработеноста кај инспекторите, бидејќи имаме многу бројно концесии, а малку е бројот на инспекторите, но тоа е за екипирање и нови вработувања за да бидат покриени сите концесии. Во однос на одобрените концесии, Кучи вели дека за секое барање се прави теренски увид и се бара мислење од сите надлежни органи. Потоа се формира владена комисија и се објавува јавен повик. Пред да добие дозвола, концесионерот мора да има одобрена студија или елаборат за оценка на влијанието врз животната средина, во зависност од капацитетот на просторот и концесијата. Но она што е напишано во законот, тешко се спроведува во пракса поради слабиот капацитет за надзор. Министерството за економија лани одржало координативен состанок со Инспекторатот за техничка инспекција и со Управата за јавни приходи за како да се подобри контролата, но застанато е само на меморандум за соработка и за сега нема никакви конкретни активности.